Семејна расправија во куќа на улицата 9 Мај во Кочани заврши трагично. 54-годишниот Б.А. рано изутрината ја нападнал 44-годишната сопруга Л.А., при што ѝ нанел тешки телесни повреди од кои таа починала. Подоцна и самиот извршил самоубиство скокајќи од покривот на куќата во која живеело семејството. Сведоци на настанот биле и ќерката и синот на сопружниците, при што девојчето исто така се здобило со тешки телесни повреди и во неконтактибилна состојба е пренесено во Општата болница во Кочани. Од полицијата го потврдија настанот, при што наведуваат дека смртта на двете лица ја констатирала екипа од Итната медицинска помош, а увид направил и јавен обвинител. Сега починатиот, 54-годишен Б.А. од Кочани, неколку пати со нож и нанел телесни повреди на својата сопруга, 44-годишната Л.А., пошто со употреба на чекан и нанел неколку удари по главата. Сведоци на насилството на брачниот пар биле 22-годишната ќерка и 13-годишното момче, кое веднаш побегнало. Ќерката, по безуспешен обид да го спречи својот татко, во кој и самата претрпела повреди, го пријавила случајот во полиција. Во тој момент, таткото се искачил на покривот од семејната куќа, скокнал, при што починал на лице место. По пристигнувањето на екипата на Итната помош било забележано дека сопругот е починат, а сопругата е однесена во Општата болница, каде што и таа починала. Од Основното јавно обвинителство во Кочани извршиле увид на лице место заедно со екипа од Крим техника од полицијата. Заради утврдување на фактите и расветлување на настанот, издадени се наредби за прибирање и вештачење траги, крв и урина од починатите за анализа и вршење обдукција на телата на починатите.